Приказната започна првично кога Филип не контактира. Првиот контакт ни беше телефонски и не извести дека сака да донира опрема во Дневниот центар за деца со попреченост во Крушево. После тоа не поврза со одговорните лица од облажувалница Моцарт, каде што ја започнавме нашата приказна. Списокот на нашите желби, на нашите потреби беше прилично голем и на почеток, да бидам искрена, не се надевавме дека ќе биде се до крај реализирано и дека се ќе биде спроведено. Меѓутоа, на крајот испадна дека многу повеќе добивме од тоа што побаравме и од тоа што очекувавме. Заради тоа денес Дневниот центар во Крушево има нов лик со современа опрема, нов мебел, нова бела техника, сето тоа во интерес и во подобар квалитет на времето поминато во Дневниот центар на децата. Прво би сакал да се заблагодарам до Моцарт, компанијата Моцарт, каде што мене ме избра за оваа донација. И потоа сакам да се заблагодарам, да упатам една голема благодарност до целиот тим што работевме заедно и што донесовме ваква идеја да се вложат средствата каде што се најпотребни, а посебно во мојот роден крај, град Крушево, кај децата, кај што најмногу му требаат овие средства. Мислам дека направивме една многу убава работа, каде што дониравме тоа што му е неопходно на нив, тоа што треба за нивниот, да речам, развиток да се подобри и да му овозможиме и да му биде се тоа полесно. Ова е само уште еден доказ за големата општествена одговорност која ја има компанијата Моцарт. Нас навистина ни беше драго што успеавме да го направиме сето ова што го направивме тука во овој дневен центар и со вакви и слични акции дефинитивно продолжуваме и понатаму.